со чесен, домакински, транспарентен пристап, почнавме со надминување на напластените проблеми и влеговме во развој и унапредување на инфраструктурата. Резултатите се конкретни и видливи како ова архитектонско решение овде, овој прекрасен мост со сите архитектонски детали на реката. Денес се гради низ целата држава во сите региони подеднакво. Денес речи си и да нема општина во државата во која овие три години не е изграден или не е почнат со изградба некој голем капитален инфраструктурен проект. Го решивме проблемот со автопатот Кичево-Охрид и обезбедивме дополнителни финансиски средства за реализација на проектот. Се гради во полна пара. Ги решивме наследените проблеми, го завршивме и го пуштивме во употреба автопатот Миладиновци-Штип. Во изминатите три години и саниравме и градевме. Ако не се расфрла и трошеа парите на граѓаните како да се туги, веројатно индустријската зона Визбегово во општина Бутел немаше со години да чека на водовод и канализација. Сега сме на улица Александар Урдаревски, која се реконструира целосно. Со поддршка на владата, сега е завршена изградбата на водоводната мрежа во должина од 7,3 километри. Во завршна фаза е изградбата и на канализационната мрежа. Се градат и се реконструираат 20 на улици, изградени се тротоари, поставено е осветлување. Се создаваат подобри услови за работа на постоечките компании, а се потикнува интересот и кај други домашни и странски инвеститори. Тоа се нови работни места, плати, можност општината уште повеќе да се развива.